За сите љубители играчи на лото седум кои не го проследија вчерашното извлекување извештај за 51-то коло. Срекните седум броеви во ова коло се 6, 9, 16, 19, 35, 36 и 37. Седумка нема извлечена во ова коло, нема ни 6-ка, 5-ки има 86 дури, со добивка од 5202 денари. Очекуван фонд за добивка со седум погодоци во следното коло за лото 7 е над 14 милиони денари. Джокер бројот во ова 51 коло е 4, 1, 8, 9, 5, 6. 6-ка и 5-ка нема. Четврки има 8 со добивка од по 8504 денари. Очекуван фонд за добивка со 6 погодоци во следното коло за джокер е 981.000 денари. Тоа е се за денешниот извештај. Ќе напоменам за сите онлайн играчи кои уплаќаат за лото преку нашата веб страна. Може би толку тие ќе бидат извлечени, ќе бидат дел од играта бонус онлайн. Ќе го завртат тркалото на среќата. Затоа ќе ви посакам среќа, следното коло повеќе на сите. Оно што ќе го напоминаме е да играте лото 7 и да гребете инстант лозови. Играј лото, играј одговорно.